Огромен долг од 5 милијарди денари или 81 милион евра е негативното финансиско салдо на јавните здравствени установи до месец јуни, потврди директорот на Фондот за здравство, Сашо Клековски. 109 јавно-здравствени установи на 30 јуни имаа долг од 5 милијарди денари, имаше зголемување од 1 милијарда денари само во првото полугодие на 2024, значи од 4 се зголеми на 5 милијарди и тоа ниво на долг од отприлика 81 милион евра можеше да го загрози редовното работење на јавно-здравствените установи, а во некои веќе и доведе до блокирање на сметките и на работата. Кои се причините за планински големиот долг? Причини за долгот од несоодветни приходи. Класичен пример е клиниката за онкологија, каде што иако се тврди дека е сѐ финансирано како што треба, е јасно дека нема доволен буџет. За да се избегне блокада, со ребалансот долгот е намален. Ниво кое нема да биде закана за здравствените установи. Од овие 109 јавно-здравствени установи, една третина ќе има целосно расчистен долг, тоа се воглавном здравствените домови низ Македонија. А повеќето ќе бидат значително олеснети.